Пред околу 10 дена во Скопје се одржа редовното годишно свикување на Македонија 2025. Тоа е бизнис диалог и форум меѓу нашето креативно и бизнис иселеништво и домашните компании. Овој пат, меѓу другото, тема беше и развојот на IT индустријата во светот и во Македонија, која е една од брзо растечките и во Македонија. Тука беше и Алек Ицев, македонски инженер, кој завршил факултети во Скопје, потоа патот го носи уште делично до 2005 година низ доусовршување низ американските универзитети и завршува во големото семејство на Google како инженер-менаџер. Со него разговарав за перспективите на развојот на IT индустријата, дали приватноста ќе биде допуштена и дозволена, дали децата премногу ни гледаат и играат на компјутер, а тој едноставно ми одговори, денеска децата имаат повеќе информации во своите iPhone-ови и iPad-и од што Клинтон тоа го имал пред 25 години. Алек Ицев гостин во еден телевизија ни снименото интервју со него додека беше во Македонија. Па веќе во Америка сме 17 години со сопругата, така да знаете како, денеска е светот глобално село. И локацијата е некогаш може да биде и да се дуплира или да се триплира. Јас се чувствувам како граѓанин на светот, се чувствувам дома и во Америка, се чувствувам дома и тука. Нормално тука сум пораснат, тука го завршив моите средношколски денови и моето факултетско додипломски студии, така да се чувствувам како и македонец и американец после толку време. Алек, како стигнавте до Google? Кој ве одбра? Како ве селектираат? Како сега од позицијата на менаџер, инженер во Google, вие ги одбирате своите соработници? Кој е тој систем на просејување и на одбор на талент, искуство и знаење? Така. Па мојот пат беше тука ги завршив додипломските студии во Скопје на електротехничкиот факултет и кога бев во последната година почнав да аплицирам на постдипломски студии во странство. Пошто во тоа време мислев дека не знам како е сега, немам податоци, дека барем постдипломските студии и американските универзитети дава повеќе опции за специализација. И да бидам отворен, добив комплетен фандинг за ресерч на Ворчестерскиот политехнички институт во Масачусетс. Тоа беше апликациите и почнав нека 2000 година. Се специализира во вештачка интелигенција, во машин лернинг и така натаму, кои што беа моја пасија во областа на компјутерските науки. Од таму патот ме водеше, бев рекрутиран кога ги завршив постдипломските студии и истражувањето во Масачусетс. Ме рекрутираше на стартап компанија блиску во Бостон, која што се занимаваше баш во областа на биоинформатиката. И имаше многу интересни системи за тогаш почнаа да се патентираат гените во Америка. И има многу интересни системи на тоа како ако имаш ти патент, се споредуваат базите на податоци со гените и така натаму. Градевме многу интересни системи. Од таму поминав во компанијата која што се вика BA Systems во Сиетл, и тоа беше од фамилиарни причини, пошто мојата сопруга одлучи да се пресели во Сиетл. BA Systems беше голема middle enterprise компанија која што Oracle ја купи, каде што работев на enterprise software, влегов во една нова ерија, собрав искуство и од таму бев рекрутиран во Google. И тоа бев рекрутиран во Google кога 2005 година, кога Google се одлучи да ја отвори својата канцеларија во Сиетл, што беше прва надвор од централниот кампус во Mountain View во Калифорнија. Сега, кога ме прашавте како е рекрутирањето и процесот, тоа е многу меритократски процес. Мислам дека сега е многу поприступен да се анализира на интернет и тоа се еден сетов на интервјуа кои што се од случајно избрани позиции од внатрешни вработени и моделот што работи во технолошните компании, мислам сега во Facebook, во Microsoft и така натаму, во Amazon, е многу сличен и сите тие те интервјуираат. Се собира фидбекот од сите нив и ти тука добиваш препорака дали ќе бидеш вработен или не. Како доживеавте Google? Како
multinacionalna kompanija koja kreira novi standardi, nova sociologija, novi umovi i predizvici, ili kako jedna normalna amerikanska multinacionalna korporacija koja создава висок степен на профитабилност. Па видите, секоја компанија треба да има определена мисија. Која е нивната цел, што сака да направи и да промени во општеството. Тоа што ме привлече мене во Google, уште кога почна мојот процес на интервјуирање, што Google имаше една mission statement, што беше ние сме мисија, една главна цел да ја организира целата сите информации од светот да ги им направи пристапни, попристапни на сите. И ако видите со текот на времето, јас влегов во Google кога беше многу мала компанија која што беше само што беше излезена на го заврши својот IPO процес, беше излезена на берзата. Сите луѓе се знаеа меѓу себе, тоа не е се покажа огромен раст со текот на времето. Меѓутоа се задржа многу на своите основни принципи, да создава алатки и производи кои што ќе им го направат животот многу полесен на милиарди луѓе низ целиот свет. Значи не само во Америка, не само на West Coast и така натаму. Нормално, секоја компанија не е charity, мора да најде методи како таа ќе ги монетизира своите производи или тоа што им го нуди на луѓето. И мислам дека Google тоа го прави многу успешно во многу сфери за многу производи и со производите кои што ги има до сега создадено, многу јадници луѓе на светот, нивниот живот е полесен и мислам дека е поуспешен. Алек Хицев, инженер во Google, гостин во телевизија 1. Се разбира, разговорот го снимаме надвор од телевизијата заради подготовки на новите сценографии внатре во студиото. Ицев, имате изјавено дека новите технологии ќе го направат светот подобро место за живење. Поевтина енергија, обновливи извори, поголеми потенцијали за сиромашните и така натаму. Тоа е таа страна која не води во наредната декада и 2 децении кои ни престојат, во кој веројатно ова битка на сиромаштво на дух и сиромаштво на материјални и парични средства би можела да биде супремирана на одреден начин. Да, јас сум многу голем оптимиста. Следејќи трендовите, ако ги видите кој, еве да ве прашам дали пред 10 години сте користеле мобилен телефон кој што имал интернет на него и кој што сте можеле да платите сметка или да ги проверите, да ги прочитате вестите или да комуницирате со пријателите. Или да плаќаш сметка. Или да плаќаш сметка, или да правите навигација како да се дојде од едно место во друго место во градот, да патувате и тие стотици функции кои што мобилниот телефон ги дава денеска со комплетен интернет. Интересно е дека пошто еве првиот iPhone искочи со full capability на интернет 2006 година, што тоа се 12 години. Денеска има пенетрација на телефоните во 3 милиарди луѓе ги има. Така, кога ќе видиме колку е животот сменен во последните 10 години само од таа функција, треба да бидеме оптимисти како ќе се смени во последните 10 години. И сега ќе се анализираат капацитетите на мобилни телефони денеска е капацитетот што сте го имале вие на вашиот голем десктоп компјутер што бил пред 10 години. Направете нанапред мислење кој ќе бидат тие во тој девајс што е денеска, кој ќе бидат тие сите функции што ќе може да ги реализира. Или функциите сега што ги реализира тој девајс, колку ќе може да станат помали и да му помогнат на пример на човечкото тело, да ги мери сите сензори, да ги мери сите податоци од крвта, да го мери притисокот, така. Јас очекувам дека огромен прогрес ќе се направи во медицината. Во едно интервју велите дека 4 распространените и најопасни болести може да бидат не само детектирани, туку можеби и лекувани според методите на новата технологија. Има огромни инвестиции на тоа како да се развијат системите за рана детекција. Пошто еве да земеме било која, например, болест, таа не се појавува например во понеделник се разбудувам и на сега имам рак. Така, сите тестови што се за детектирање на болести имаат некој трешхолд, некоја граница која што ако премина дали во крвната слика и анализата и така натаму, или на рентгенот, каде што се сликаат органите, каде што ќе приметат докторите, ова е веќе сигнал на рак. Сега,
Како со сите тестови и со анализа на податоци да се градат системи кога што како порано да се детектираат болести. И ќе видите дека сега тоа се сите генетски анализи, со способноста да се земе ДНК од човекот, дека многу тие се поврзани со генетски предиспозиции, со сите сигнали што може да се читаат од човековото тело и секоја болест да почне прво да се детектира што е можно порано и порано. Пошто како што знаете, секоја болест има поголема веројатност да се третира и да се излечи ако е фатена многу порано. Ако е рак од 4-та или 3-та фаза, тога е веќе терминално, меѓутоа ако е рак од прва фаза, многу ракови се повеќе полесно се лечат. Велите, најдоброто време е пред нас и во таа прилика во интервју кој го читав, го цитирате Мари Андерсен, софтверот го јаде светот. И веројатно ќе има време во кое ќе мора да се реформира и реафирмира трансферот на сите гранки и индустрии. Да, и комплетно се согласувам со тоа. Тоа е одличен цитат. И како што гледате е еден тренд кој го опфаќа светот се повеќе и повеќе. И тоа е многу битно, многу сум често што сум ваш гостин тука во Македонија, во Скопје, да го пренесам и на вашите слушатели, на луѓето од бизнисот тука што размислуваат, што ги растат своите фирми, како стратегиски да инвестираат. Тоа е една есенцијална функција. Е огромна трансформација што се случува на Западот и тоа се случува во секоја индустрија. Дали се случува во болниците, дали се случува во банките, дали се случува во земјоделството. Не е тоа веќе проблем на самите технолошки компании што произведуваат технолошки продукти. Затоа што самиот софтвер станува критичен за сите функции на бизнисот. Фирмите што ќе се трансформираат во таа насока ќе успеат да одат напред, фирмите што нема да се трансформираат, нема да станат конкурентни. Еве да ви кажам еден конкретен пример. Да кажеме две приватни болници, така? Сега зборевме во претходно во муабетот како да се гради софтвер што порано ќе детектира определена болест. И еве на пример сега имаше многу интересни ги читав примерата на машин learning за детекција на breast cancer, на ракот на дојката. И софтверот да дојде до тој степен, пошто анализира 100.000 слики од breast cancer пациенти низ целиот свет, и во моментот кој ќе му ставиш слика, он има научено која е разликата помеѓу нормална здрава града и нездрава и ја прави детекцијата автоматски. Една болница има таков систем, другата болница има доктор кој што треба да гледа слики, да кажеме 15-20 минути. Едната болница докторот носи одлука врз база на системот за 1 минута, другиот му треба 20 минути. Колку пациенти во денот треба да влезат, кој ќе го мултиплицира ако тоа го правите за повеќе болести, детекции и така натаму во системот, едната болница ќе биде конкурентна, другата нема да биде конкурентна. Да одиме во земјоделството, така, фармата која што има сензори кои ќе детектира влажноста на почвата, колку врне просечно денови и која што ќе програмира кога е најдобро да се наводнува, колку да се става семе и така натаму. Врз база, а другата фарма тоа го прави рачно, па го запишува, па го планира. Овде како го прави компјутерот и системот, овде како го прави човекот. Која фарма ќе победи? Можеме да одиме од сектор во сектор да го анализираме тоа, меѓутоа е една огромна трансформација која што се случува и мојот е повик до македонските фирми да размислуваат повеќе на тоа, да учат и да гледат каде да трендови. Вие сте дел од овој невладин think tank систем собран околу Македонија 2025, кој во последните 5-6 години донесе еминентни говорници, репрезенти на бизнисот, IT технологиите и така натаму. Како е вашиот впечаток по последната средба во Скопје околу потенцијалите на македонската IT индустрија? Дотолку повеќе што таа важи за многу пропулзивна, експандивна, прилично собира околу себе креативни сили и така натаму. Се развива и овој американски модел, да речем условно на стартап, мали, микро средини кои почнуваат иновативно да се поврзуваат и така натаму. Дали им недостига и што е линкот со светските технологии и со светските знаења? Да ви кажам отворено, јас сум многу импресиониран по тоа што го видам во Скопје. На самитот јас ја помагам организацијата Македонија 2025. Тоа е една организација која што е non-profit, non-governmental,
која што се составена од еминентни и успешни македонци од диаспората со завидна бизнис и стручна кариера и од успешни македонци што се тука, што действуваат и што оперираат во Република Македонија. И една од целта на организациите како да ги промовираат тие македонски лидери во бизнисот кои што создаваат вредност тука и ја продаваат надвор. Покрај тоа да се промовираат луѓето што доаѓаат и инвестираат тука. Имав можност да комуницирам и да се сретнам, имав панел со дечки кои што имаат тука многу добри фирми во Македонија, кои што можеби не се познати на национално ниво во Републиката и така натаму, пошто мислам дека тука публицитетот го јадат малку погрешни теми и тоа што многу ми се допаѓа самитот како ивент и тоа што го слушнав од луѓето што им даваат на луѓето перспектива да слушнат за едни други македонци кои што може не се звезди, меѓутоа кои што создаваат вредност од тука, кои што ја продаваат надвор, кои што се борат со сите европски и светски фирми на тие пазари, кои што вработуваат многу луѓе тука, кои што сакаат да ги шират тимовите тука и да продаваат надвор. И да ви кажам право дека сум позитивно импресиониран. Колку се образувани, колку ги следат светските трендови, колку добро работат и колку добро го пробиваат пазарот надвор. И тие се тие фирми кои што не се многу и тие лидери на кои што Македонија треба да им даде шанса да ги мултиплицира, да ги отвори нивните шанси, да ги слуша што им треба, затоа што тие се тие што ќе луѓе што ќе го водат прогресот на Македонија, особено во технолошкиот сектор. Вие доаѓате установо од диаспората и како што гледате воопшто не ве прашувам за политичките теми како ќе го одбраниме името, зашто диаспората е емоционално стресена. Дали вие сте знакот дека Македонија од мала средина, оптоварена со балканскиот синдром дека е само доволна, ќе излеземе со нова диоптрија на светот, на компјутерските вештини, на новите технологии и така натаму. И така на таков начин, дури македонската диаспора ќе мора да гледа на Македонија како место во глобалното село. Да, видите, мислам дека тука е главната поента како да се најдат преку било кои организации и организирани методи на действување, да се најдат конструктивните начини како македонската диаспора да им помогне на македонските бизниси. Пошто тоа е со своите врски, со конекции, со действување, со делење на знаење, со тренирање на македонските лидери, со едукација надвор, со поврзување. Тој прогрес на македонските фирми што се тука ќе ја влече државата напред. Пошто најголемиот пријател на Македонија треба да бидат македонците надвор, што може да помогне. Исто врските во државите што ги градат понатаму, пошто тие се најискрените пријатели и да ги градат пријателите на Македонија широм светот. Не ми се чини дека стануваме помалку заробеници и асоцијални типови. При што, например, дури и децата и внуците ни се заробеници во кои сосема е известно дека веќе не ни слушаат, не ни гледаат, освен на својот iPhone, iPad и од дури и тоа што го учат, не го учат, туку сублимати бараат преку Google и интернет. Тоа е добро или лоша страна? Па видите, јас мислам дека уметноста е во границата. Дека се што се прави во екстрем, ако едно дете поминува, не знам, 12 сати пред компјутерот, и нема никаква социјална интеракција со своите другарчиња во реално време, тоа е лошо. Од друга страна, светот се менува. Не можете да му лимитирате на едно дете каде што кога сите другарчиња комуницираат преку интернет или играат игрички дома, дека тоа не може да го прави. И како и се во животот, мислам дека балансот е решението. Да родителите имаат нормална обврска тука да постапат со своето однесување, да постапат пример како треба тоа да се однесува и да му овозможат на детето да спортува, да интерактува, да се дружи на најнормален начин и да има некаков умерен пристап на користење на новите технологии, пошто светот се менува. Ако детето не ги научи во текот на своите студии начините на електронско комуницирање и користење, ќе остане позади. Едно дете денеска има пристап на информација колку што имал Бил Клинтон 1990 година на неговата маса. Значи едно дете во Африка, земјата најсиромашната земја со мобилниот телефон, пристап има колку што имал Бил Клинтон.
И тоа помага ако ги следите трендовите на колку милиарди луѓе го минуваат прагот на сиромаштие на Обединетите нации, ќе видите дека огромен прогресот во последните 20 години. И моето мислење е дека технологиите го помагаат тоа. Пошто јас го немав тоа како дете, и многу деца денеска знаат повеќе од мене отколку што се амбициозни отколку што јас знаев кога бев дете, пошто јас морав да одам во библиотеката да земам книги, а они денеска на еден клик може да ги добијат книгите дома. Ако книгата беше издадена, јас морав да чекам месец дена. Мојот син денеска која книга сака да ја прочита, ќе му текне, тој ја има книгата за 30 секунди во неговиот дигитален апарат. Така да, тоа што има, например, што голем дел од интернетот е покриен со реклами, го држи интернетот да биде бесплатен. И тоа што го држи бесплатен им помага на милиарди на луѓе ни светот да имаат пристап до информации. Алекице, ви благодарам што бевте гостин во еден телевизија, тоа е нова телевизија, се надевам дека ќе гледате преку интернет, можете на нашата сајт страница. И јас ќе бидам љубезен да ве замолам, да бидете трпеливи, ќе го објавам и ќе ве информирам кога ќе го гледаат разговорот со еден од инженерите на Google. Ви сте ли ние Google сладкарица, како што вие во едно интервју ја нарековте, па се зимате кое сладко го сакате, во кое кјуше го сакате? Што е символиката на таа дефиниција? Тоа символиката е дека Google има толку интересни проекти да се работат, што е стварно многу привлечно за млади луѓе кои што сакаат да се занимаваат со технологијата, кои што тоа им е нивна професија и тоа одбрале да го прават, што на вистина го движат светот нанапред. И компарацијата со сладкарницата беше што има толку многу такви проекти што се интересни, што го окупираат човекот да работи, да креира и така натаму, што е како во сладкарница кога ќе се свртиш и кога има бесплатни колачиња и не знаеш кој да го одбереш. И мислам дека е многу добро да се работи за таква компанија и им посакувам на многу компании да создаваат, да креираат и да го прават светот подобро место. Тоа пред да завршам сакам да кажам уште една работа. Многу ми е чест што сум гостин кај бардот на македонското новинарство. Иако сум пораснат долго време во Соединетите Американски држави, во времето кога растев, ги памтев и ги следев вашите емисии и сум едноставно импресиониран од квалитетот на вашите емисии, на вашето длабоко знаење за многу теми, глобални теми. Така да благодарам за поканата. Имав еден учител, викаше 95% е наука, 5% е талент. Јас се придржувам до тоа правило. И уште еднаш ви благодарам што бевте гостин и се надевам дека во некоја друга прилика ќе разговараме за македонските придобивки во развојот на новите технологии и IT индустријата. Фала многу.